Ние имавме една, реков, програмска определба и сметам дека 90 пратеници се сосема доволни за држава како нашава, за големината, за бројот на жители и така натаму. Секако дека ако се преоцени дека тоа е, не знам, помал број на пратеници и дека треба нешто повеќе од тоа, ама за тоа треба да имаме аргументација. Јас сметам дека треба да бидеме одговорни и максимално да го намалиме бројот на пратеници на едно задоволително ниво, кое што ќе има добра представеност на целата држава, а од друга страна и ќе имаме сериозна заштеда во однос на финансиските средства на државата во функционирањето на парламентот. Битно е да имаме ефикасен парламент, парламент кој што ќе носи закони кои што се во интерес на граѓаните, парламент кој што ќе не поттикнува да се менуваме и ние да се реформираме самите себе си, не само преку реформа на легислативата, затоа што ако не го промениме нашиот ум, ако не ја направиме реформата на умот и начинот на кој што треба да функционираме, тогаш нема да ни помогне ниту една легислативна реформа.